Помош треба ли нешто од мене? Ивце, сега за сега не. Да ќутам. Помош, ќути да направам фризура. Добро. Нема проблем. Како рече сега, што ќе правиш на фризурата? Ќе Да, сега правиме крупни локни. А, крупни локни. На страна. Да, на страна, после последниот дел ги ставаме на страна. Полека тоа, полека. На страна се стават во последниот дел. Добро. И на крај со лак ќе прскате? Малку, да. Ја ќе прскам. Да, важи. Светки? Нема потреба. Зошто не? Ајде, што ќе свети, што? Кој ќе оди емисијава, може и Нова година да фати. Што е, дај ја тоа да ставам. Што е тоа, дај ја да ставам. Се става по малку. И ја по малку. Не се става по многу од лакот. Лак за коса, ама по малку се става. Кажи каде се, ја одма ставам. Тоа што е се соколото? Соколова? Да. Тоа се вика фигаро, Ивце. Фигаро, за што служи тоа фигарото? А, за вртење тоа. Па за сукање, нели реков сукало. Само вие сакате да си го викате странски. Ама реков јас сукало. Еве, оп. Најубавите локни се постигнуваат со фигаро. Како? Најубавите локни се постигнуваат со фигаро. Или со роđење, од роđење. Има од фигаро или од роđење? Добро, виткај сега. А што цврчка ова како копирчиња? Ништо, тоа е слабо, тоа е, работиме ние со све со детски прибор. Со слаба струја? Со слаба струја, со детски прибор комплетно. Добро, добро, него дека цврчка како компирчиња, затоа викам. Се многу сакаш компирчиња. Оу, обожавам. А, не, ја не правам. Ова се точки. Ја можам само некој точ да направам и после. Ова се точкички мали. Ова ти е нешто да ти кажам како сипаници, ама обратно. Не, ова е како јаготка, само со наместо црни. Како не ми текна. Ќе правиш сега? Не. Многу ми се. Пробај, да? Не, не. Ај ти не гледај ако може. Е, кај се шлапнала? Ти сакаш многу брзо, Ивце, полека. Да, бе. А ако може не се, а ако може не се кљафти? Нема, види, ми мрда и од точка искача, вакво искача, како од точка искача запирка, почна ми мрда. После ти крив. Па да, после Ивце, Ивце дудук. Не се кљафти. Ќе го извадам прстот овде. Чекај. Чекај, не се кљафти. Ете запирка. Е, запирка. Ошто се кљафти. Ништо. Ошто се кљафти, шо ништо, сега Ивце не чини. Е, Јована те дотера ефтен. Задоволна ли си? До сега си била ли вака дотерана? За некој роденден, за нешто? Не. Не си била? Ти им рече вака да те направат, да те дотераат, а? Зашто кога дојде со права коса, викам, што ќе му прават девојчево, кога зема натаму, наму, натаму. Добро. И ти одбра вакви и нокти и све тоа, све. Еве ти рака. Сега, кога ти е роденден, повели тука, гледаш, прават журки, родендени, шминкање за сите деца, све. Договорено? Кажи ми сега ти колку години имаш, што години, како, објасни ми. Шест. Шест години имаш? Во школа одиш? Кое одделение? Се, да. Брат, сестра имаш нешто? Зашо? Мама нема. А сакаш ли да имаш? Што сакаш? Било што. А? Било што. Било што? Е, да речеме да имаш сестра, што со неа ќе си играш? Зошто сакаш да имаш брат, сестра? Ради играње, ради што? Ради што сакаш да имаш брат или сестра? Ради играње, ради друштво, да не бидеш сама, зашо? Да не бидам сам. А креветот каков ти е, розев? Е, па... На два спрата. На два спрата? Па кој спие на другиот спрат? Никој. Играчки. Чекаш брат, сестра? А? А ти сега на кој спрат? Три кревета има. Три кревета имаш? Па ти најво едни близнаци да дојдат на тап-тап. Значи, едниот кревет спиеш ти, другите два се со играчки. Е, шо имаш толку? Ама другиот на влечење. Одоздолу онака што те влечат? А, значи имаш на влечење твојот и уште еден спрат горе. Да, ама доле нема дешка. А тоа ти е као дупка за играчки. као фиока. И кои кукли ти се најомилени? Шо играш со куклите? Шо игри играш? Шо, како? Па не играм ништо, само така си чувам едни горе омилени, доле едни. Доле неомилени, горе омилени. Е, па по шо гледате дали е добра или лоша куклата? По шо? По облека, по изглед, по шо? По шо гледате дали е добра, дали е лоша? По коса? А, затоа ти ептен највеќе што се задржавме, за коса се задржавме ние сега, така? Демек, фризурата е најбитна. Да. Добро, ти човек кој ќе видиш прво во коса го гледаш. Иако во коса е како што треба, добар е, а? А во лице нешто, во ликот? Ако е со носот, ваков со нос, со нешто, а? Да, ја, или само косата ако е добра. Па коса може и перика да стави. И носот. А и носот, а? Ако му е некој вака широк, вака, како модар патлиџан, тогаш ќе викаш: „Добра коса, носов за нигде.“ Не иде. Абе, шо да прави човек ако има крив нос, ај кажи ми. Шо да прави, да не излегува надвор? Вака, супер. Така, ако има како ова за бурек, како клјун. Како клјун на оние папагалите, е, арно беше. Преку уста што му доаѓа. Ама тоа не е уста, нос да му е. Е, добро, кажи ми сега ти, шо да прави тој човек што има такво сега, шо? И тој сега треба да искочи, а, до продавница, до негде, шо да прави? Тој перика или? Ема не може перика на нос да стави, ќе стави перика на глава. На нос да стави маска. Шо бе? Денес 1 април ли е? Да бе. Ау, сум утнал. Е, Јована, сега сме овде во овој салон за мебел, Woodmark. Си го видела овој? Си ја гледала емисијата, така? Е, сега ти кога би имала 10, 20 браќа, сестри, ќе ве собере ли ова све? А? Ти би можела ли дома да ти биде вака тебе се отворено, да нема ѕидови, да нема ништо? Па, тука има ѕидови. И кај има ѕидови, еве, дневна, ова трпезарија, таму кујна, таму спална, све одедно. Треба ли ѕид да има или може и без ѕид? Ти помагаш ли нешто во кујна, кажи ми? Помагам. Што помагаш? На мама им мијам задови. Е, овде не се мијат садови, тој да видиш. Овде само тап се става тука, тап тука, се затвора и ова само се мие. Ти се верува ли? Е, ова е таква. Онаа таму не е таква, онаа треба малце и со раце, ама ова е таква. Мама не обожава таква. Ваква пообожава, ама не може да направат ваква, зашто не е толкава куќата. Колкава е куќата? Па што е, ова е дел од куќа. Значи, кујнава е дел од куќа. Зошто не прави да не биде до таму? На мама не е волкава кујната. Колкава е кујната? Овдека простор нема волку, туку до тука и тоа го нема. Од каде? Од таму до овде? Па доста е око бе, до овде, доста е до овде. Колку има овде? Едно, две, три, четири, до тука пет вака, врати. А? Па до згора вака има една, и вака како тука, на среда и на среда и натаму си продолжува кујна. Кујната? Не е исто, само од згора се става. Е, па, цвеќиња, има одоздола такви, од тука и после таму вратички. А вакво има ли од позади, вакво нешто? Да има место? Не. А? И не е ваков шпоретот. Е, па добро бе, овде, значи, овде знаеш што е фин.